Определувањето на цената на струјата ќе биде целосно политичка одлука, дециде на енергетскиот експерт Константин Димитров. Тој вели дека производната цена на ЕСМ е многу повисока како и пазарната по која се продава струјата на берзите. Според него, реално зголемувањето треба да биде поголемо од 48 евра за мегават час или 17% повеќе од првите 6 месеци. Сепак тврди владата мора да реагира за да го зачува социјалниот мир и да го заштити стандардот на населението. Бара точно да се знае производната цена на државните електрани, за да се види дали тие работат добро и рентабилно или пак трошат енормно додека чекаат државна помош, односно дел од парите на граѓаните. Цената ќе се зголеми повеќе уште од ова што е кажано, колку регулаторна ќе добие дозвола да ги зголеми цените за да се удри по стандардот на граѓаните, тука е веќе на потез владата на Македонија. Ние како држава, за да го заштитиме стандардот на граѓаните, даваме толку пари, ЕСМ ќе продава на Евана Хоум по 48. Оние другите до 60-12 евра по мегават сат, ние ќе му ги покриеме на електростопанство. Од ЕСМ денеска соопштуваат дека е точно дека понудила повисока цена, но нагорна корекција морало да има поради повисоките цени на мазутот, јагленот, гасот и струјата, која на светските берзи се продавала и по 360 евра за мегават час. Од државните електрани велат дека се труделе да обезбедат колку што е можно пониска цена, но морало да се обезбеди и нормално функционирање на компанијата. Кога се анализира понудената цена од 48 евра за мегават час, да се земе предвид дека цените на електрична енергија на берзата Худекс за периодот јуни-декември 2022 се движат меѓу 320 и 360 евра за мегават час. Доколку АДСМ пресмета пазарна цена кон Евана Хоум, тогаш крајната цена за граѓаните би била приближна до бројките од берзанските цени. ЕСМ се обврза да покрие 100% од вкупните потреби на Евана Хоум, кои се зголемени за 27% поради префрлањето на дел од фирмите и општините од слободниот на регулираниот пазар. Компанијата треба да обезбеди и дополнителни 10% струја ако Евана Хоум има потреба за тоа во периодот од јули до декември. Исто така треба да ги покрие и техничките загуби во системот на Евана и Мепсо. Поради ова, ЕСМ се обврза да го зголеми производството за 20% годинава. Дополнителните потреби ќе мора да се покријат и од увоз. Планирани се набавки на јаглен за термоелектраните Битола и Осломеј, како и мазут за ТЕЦ на Готино.